Половина од западниот дел на Македонија се соочува со опасност од епидемии и зарази кои ги носат водите во руралните средини, а жителите со години пијат неисправна вода. Селските водоводи не се дезинфицираат редовно. Загрижува тоа што во поширокиот Охридско-Струшки регион гравитираат голем број села кои се густо населени. Местните заедници користат примитивни хлоринаторски апарати, а резерварите во селата немаат ни доводна струја. Водите не се хлорираат, поради тоа анализите покажуваат присуство на бактерии. Состојбата со водата е статус кво од она што го кажуваме години наназад, значи имаме проблеми со стопанисувањето со водоводите, посебно тоа се одразува во квалитетот на водата заради некористењето на дезинфекционо средство, најчесто тоа е хлорот, кое што е превентивна мерка и превентивна заштита за исправна вода за пиење, за незагадување на водата со патогени бактерии. Сериозно треба да се пристапи кон превземање на некои мерки, некој посериозен зафат кој што би го избегнало ова. Од Агенцијата за храна и ветеринарство уште пред една година апелираа до релевантните институции да се изградат квалитетни водоводни системи во селските средини, а оние кои стопанисуваат сега со нив да се казнат, бидејќи го доведуваат во опасност здравјето на луѓето. Има селски средини каде што водата е микробиолошки неисправна и не смее да се пие, но и покрај забраната луѓето ја конзумираат. Од местните заедници не само што од мештаните ги кријат информациите за загаденоста на водата, туку нередко самите ги отстрануваат таблите кои ги поставуваат надлежните во селата каде водата е нехлорирана и неупотребива за пиење.